Dobar den, učenici. Ova je učilnica po matematika za šesto odeljenje, ki ga vodam jaz, Danijela Davkovska, nastavnik v Opštinskot osnovno učilište Lazo Angelovski Skopje. Ve Pokanovam zajedno da je obrabotime slednata nastavna sodržina. Od prvata tema broj rešavanje problem, kja obrabotime nastavnata sodržina, sodržatelji na brojevite 5, 10, 25, 50, 100 in 1000. Целина часов. Ученикот треба да препознава броеви добиени со множење со 5, 10, 25, 50, 100 и 1000. Ученикот треба да знае да ги направи содржателите на 5, 10, 25, 50, 100 и 1000 и да ги класифицира како парни или непарни броеви. Ученикот треба да препознава заеднички содржатели. Најпрво на почеток ја дадеме табелата на содржатели на првите 5 содржатели на секој од броевите 5, 10, 25, 50, 100 и 1000 и ќе добиеме како е добиен секој содржател. Содржателите на броевите се дадени во овој дел во сините правоаголни чиња. За пример ќе го земеме бројот 75. Бројот 75, што е содржател на бројот 25, е добиен како производ на 25 со бројот 3. Значи, секој содржател се добива како производ на еден од броевите 5, 10, 25, 50, 100 и 1000 со еден од броевите во првата редица 1, 2, 3, 4 или 5. Пример 1. Да се направи табела во која ќе се класифицираат како парни или непарни броеви содржателите на бројот 5. Решение. Содржатели на бројот 5 се 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 и така натам. Така, прво да се подсетиме кои се парни, а кои непарни броеви. Парни броеви се сите природни броеви кои се деливи со бројот 2, а непарни броеви се сите природни броеви кои не се деливи со бројот 2. Па во дадената табела, во првата редица, ни се дадени сите парни содржатели, а тоа се броевите 10, 20, 30, 40, 50, 60 и така натаму. Во втората редица, непарните содржатели 5, 15, 25, 35, 45, 55 и така натаму. Пример 2. Напишете ги првите 10 содржатели на бројот 5 и на бројот 25. Потоа најдете ги заедничките содржатели и представете ги со денот дијагра. Решение. Содржатели на бројот 5 се 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 и 50. Содржатели на бројот 25 се 25, 50, 75, 100, 125, 150, 175, 200, 225 и 250. Забележуваме дека броевите 25 и 50 се среќаваат како содржатели и на бројот 5 и на бројот 25, па тие представуваат и заеднички содржатели на броевите 5 и 25. Како ќе го представиме ова со бедок дијагра? Тоа можеме да го видиме на овој цртеж, каде што во првото множество ни се ставени сите содржатели на бројот 5, а во второто множество ни се дадени содржателите на бројот 25. Со жолта боја е обоен пресекот и во пресекот се заеднички на содржатели 25 и 50. Пример 3. Да се најде најмалиот содржател на бројот 50, чиј збир на цифри изнесува 8. За да ја решиме оваа задача, овој пример, ги пишуваме најпрво неколку први содржатели на бројот 50. Тоа се 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400 и така натам. Потоа забележуваме дека збирот на цифрите на бројот 350 изнесува 8, па бројот 350 е бараниот содржател. Бидејќи, нели како што кажа, 3 плюс 5 плюс 0, збирот на неговите цифри е 8. Тоа е се за оваа наставна содржина. Ви благодарам на вниманието.